Септември, наредната година е периодот кога текстилството ќе се стабилизира по пандемискиот удар, предвидува за телевизија Стар универзитетскиот професор Лјупчо Давчев. Тврдењето го базира на економските циклуси, што во однос на здравствената состојба имаат свој паралелен, но собствен тек на случување. Не поврзано со вакцинацијата или со здравствените услови, туку поврзано со самите економски циклуси кои што гледаме, особено од текстилната индустрија, дека тука некаде би требало да зажат. Особено што од септември месец веќе треба да се нормализира целосно работата на сите економски субјекти во државата. До сведување на очекуваната нормална линија на бизнис условите за текстилното производство следуваат две критични точки во 2021, кои оваа стопанска гранка ќе мора да ги премости. Првата критична точка сигурно ќе биде во месец јануари, како за секоја индустрија, вториот дел од месец јануари сигурно е првата критична точка. Особено по затварањето и по тие неколку неделни локдауни во западноевропските земји. Втората критична точка ќе биде сигурно месец март и април. Пак ќе кажам поради сезонското работа и сезонските нарачки на текстилните компании. И мислам дека некада од летото ќе почне да се стабилизира самата ситуација. Текстилците со поделени мислења за оптимистичките предвидувања. Едни не ја раздвојуваат здравствената нитка од бизнис условите. За нив вакцината ќе инектира стабилизација во наредниот период од 2021. Тука некаде сме со прогнозите, веќе после нова година кај нашите најголеми купувачи од Западна Европа, првенствено во Германија, се очекува почеток со вакцинација и дека вирусот ќе стигнува. Добро би било од април натаму да очекуваме нормализација. Значи, зошто од април нормализација? Затоа што крајот на март и почетокот на април се менјат сезоните кога текстилците се почнуваат да шијат за есен зима 2021, а до тога се очекува дека вирусот целосно ќе се смали ризиците од вирусот. Други се можне воздржани дека идната есен би било светло од тунелот за текстилот. Зошто? Многу ќе биде тешко. Оној дел од популацијата кој што се повеќе се научил да продава, да купува по интернет, повторно да се врати по продавници, да шете и да пазарува. И го искористи тоа време да оди во природа за некои други работи, освен оние што се, да кажеме, зависници од шопингот, односно од купувањето. Така да, враќањето, точно се согласувам дека нема да може одма чим ќе помине кризата и веднаш да заврши, да се вратат навиците за купување. Има потребно еден период. Меѓутоа, затрепнувањето на големите трговски ланци со изложбени простори, со продажба, сета се продавач, купувач, ќе треба, мислам, дека малце повеќе време за да се вратат. Иако на изглед далеко, најавената прва критична точка е релативно близко. Првиот квартал од 2021 година е веднаш тука, преку улицата наречена новогодишни празнувања.